Парламентот ги донесе законите за судски совет, за судовите, законот за Советот на јавни обвинители, законот за јавното обвинителство и цела една лепеза на закони од правосудството. И навистина, сега правосудството е на потег. Затоа сме вечер овде. Чекориме за правда! Сите предмети, почитувани граѓани, ќе имаат правна разрешница врз основа на фер и транспарентни постапки. На обвинетите ќе им се суди врз база на докази кои беа обезбедени низ долги постапки, за што основни индиции беа прислушкуваните разговори, односно бомбите. Нема скриена амнестија за никого, ниту за стари, ниту за нови случаи. Секој што го прекршил законот ќе се соочи со одговорноста. Секој што доправа ќе го прекрши законот ќе се соочи од одговорноста. Нашиот народ е желен за правда. Со овој закон се гарантира дека политичарите нема да може да бираат и именуваат обвинители, ниту да одлучуваат за иднината на предметите. Да, Џабир, те уверувам, нема веќе тефтерчиња, а тие што се виновни за старите тефтери ќе одговарат. Патот до правдата е спор и тежок, но Сваровски судството на секој начин се обидуваше дополнително тој пат да го отежни. Знаете ли кои беа единствено против законот за јавното обвинителство? Да, истите тие. Извршителот Мицковски, неговиот шеф Груевски и целото раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Тие и како власт, и како опозиција ја кочеа правдата, само за да ги заштитат криминалците од сопствените редови. Ни Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ не им беше важно ништо друго, освен да испорачат амнестија за бегалецот од Будимпешта. Ние три чекори напред, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ еден чекор назад. Ние три чекори кон правда, тие еден чекор кон одбрана на криминалот. Затоа не сме и никогаш нема да бидеме исти. Ние ќе продолжиме да работиме за граѓаните. Тие ќе продолжат да работат за криминалците, оти не знаат поинаку. Ние ќе ја носиме државата кон Европската Унија и НАТО. Тие ќе се обидуваат да ја враќат назад.